Во просториите на дисперзираните студии при Универзитетот Гоце Делчев во Кавадарци денеска се одржа традиционалната доброволна крводарителска акција во организација на Ротари клуб Кавадарци. Акцијата е во соработка со општинската организација на Црвен крст и Институтот за трансфузиона медицина Скопје, а крв покрај студентите и членовите на Ротари клубот дарува и средношколците од Средното општинско земјоделско шумарско училиште Ѓорче Петров. Основната движечка сила на ротаријанците е хуманоста. 2017 за клубот е повеќе од значајна, а активностите насочени кон младите и подобрувањето на условите во образованието, рече меѓу другото на акцијата доктор Гојчо Николов. Се надевам дека и овој пат, како и минатите години, крводарителската акција во организација на Ротари клубот и истурените факултети на Универзитетот Гоце Делчев од Штип, заедно и учениците од Шумарското училиште, пријателите на Ротари клубот Кавадарци, од годинава и Ротарактот кој што го имаме во склоп на како Ротари клуб. Мислам дека акцијата ќе биде успешна. Веќе традиционално е 8 поред и се надевам дека и годинава, како и минатите години, членовите поготово на Ротари клубот ќе искажат својата хуманост, затоа што тие добро знаат што значи дарувањето на крв за доброто здравје на луѓето. А Ротари клубот може да се пофали со повеќе активности, меѓу другите годинава најверојатно акцијата ќе биде насочена кон подобрување на здравјето на децата и условите за домување во градинките и најверојатно донаторската акција ќе биде насочена во доопремување на градинките со потребните нагледни средства за подобро и удобно детство и нивниот престој да биде подобар во истите. Ротари клубот годинава настапи премногу амбициозно со формирање на Ротарактот, со неговото сочартерувањето кое што беше во месец септември и за кое што добивме многу пофални зборови од присутните кои што беа на акција, мислам на забавата која што се одржа во Бриони, така да и понатаму активностите ќе одат во тој правец за ширење на членството на Ротари клубот и покажување на хуманост и хумани вредности во општеството. 30 на единици доброволно дарувана крв од денешната акција е одличен резултат, сметаат од Институтот за трансфузиона медицина Скопје. Според докторот, ваквите пак акции се мотивирачко добри за младината која вклучена во истите понатаму може да понесе иницијатива за континуирано дарување, гледано од страната за грижа кон сопственото здравје. Ние очекуваме редовна, успешна крводарителска акција, затоа што ова веќе е редовна акција, не е нова акција. Тоа што таргет група се ученици и студенти е многу значајно, затоа што тоа е некоја возраст во која што е многу пожелно да се почне да се дарува крв. Имаме здрава популација која што може долги години редовно да дарува. Целта на Институтот и на Црвениот крст на Република Македонија и на Институтот за трансфузиона медицина, кој што редовно ги извршува крводарителските акции, е да го едуцира населението. Ние често знаеме да разговараме со оваа група дека е многу важно да останат редовни дарители со здрав еден хигиено-диететски режим во тек на нивниот живот, затоа што на тој начин може да помогнат многу, да даруваат дел од себе, а да спасат други животи. Летото е далеку зад нас, така да сите си се на редовни работни места, редовно во училиштата, на факултетите, така да ние имаме, се трудиме нормално во текот на целиот период од годината, во сите сезони да имаме доволни количини од крв и крвни компоненти, меѓутоа може да се пофалиме дека имаме доволни количини од сите крвни групи, така да и понатаму ги повикувам дарителите да се јават и да даруваат редовно да даруваат крв. Машите знаат на 3 месеци, жените на 4 месеци, ги очекувам и натаму. Акцијата е традиционална и во континуитет веќе неколку години поред Ротари клуб Кавадарци ја организира во соработка со Црвениот крст и Универзитетот, а се вклучува и Средното општинско земјоделско шумарско училиште Ѓорче Петров.